Very happy to be back to Kumanovo. We are now having a campaign about education, employment, and promoting EU assistance in this area. The slogan, as you know very well, is "We believe in you, we invest in you, EU for you." And this campaign gave me an opportunity to visit the mayor. He's the first mayor after the elections that I visited. We have a lot of projects here in Kumanovo. Mayor mentioned already some of them. And I think also the big one regarding the waste management is coming in the next years. So we've had good cooperation with the municipality, which is important, big municipality in the country, and we are looking forward to future cooperation, and that's what I came to discuss, to see what is the situation, what are the problems that the municipality or the new mayor is challenged with. And we are very much looking forward to future cooperation. Значи, навистина ми претставува задоволство и навистина сум многу среќен што сум повторно денеска во Куманово. Ние сме тука како претставници на Европската Унија во рамките на кампањата на Европската Унија која е поврзана со образованието, како и вработувањето. Тие се, значи, работите кои што ги промовира Европската Унија, кои што се како дел на кампањата на Европската Унија со слоганот кој што веќе е познат на сите вас: „Ние веруваме во тебе, инвестираме во тебе, Европската Унија или ЕУ за тебе.“ Исто така, денешната посета ми представува можност да се сретнам со градоначалникот на Куманово и морам да кажам дека он е првиот градоначалник со кој што официјално се среќавам по локалните избори во вашата земја. Денеска, денешната посета исто така претставува можност да разговараме со него во врска со многу проекти и мислам исто така да разговараме за еден многу голем проект кој што е поврзан со третирање на смет, кој што ќе биде проект кој што ќе се реализира во општина Куманово во следните неколку години. Некои проекти веќе градоначалникот ги спомна, постојат и ред други проекти кои што Европската Унија ги финансира во општина Куманово. Исто така денешната посета претставува добра можност да се одбележи добрата соработка која што Европската Унија ја има со општина Куманово и се разбира да разговараме за можностите за идна успешна соработка со вашата општина. Денеска исто така дојдов да дискутирам со градоначалникот на Куманово во врска со тоа кои се состојбите, кои се проблемите со кои што се соопчува општина Куманово, меѓутоа и генерално кои се предизвиците со кои што се соочува вашиот градоначалник и се разбира ние со нетрпение очекуваме идна успешна соработка со вашата општина. Каква е вашата оценка?